Civil Media. Како би оценила општина Титово во однос на незината грижа за заштита на животната средина и природните ресурси со кои што располага? Па вака, јас би почнал малку со историја. Од првите записи за Тетово, што ги правиле патописците, многу одамна, веќе и они забележале дека кога се работи за Тетово, имало многу зеленило, по тоа било познато, да не зборувам за големиот број овоштарници кои сите го забележувале, со производство на познатото, надалеку познатото тетовско јаболко. Исто така во минатото и целиот град бил во зеленило и со еден несоветен термин кој се употребува често во македонскиот јазик, имало многу дебели сенки, да речам. Имало многу зеленило, имало многу паркови и по тоа било познато. Дури и овој плоштад, еве сега овде што го гледаме, во минатото беше парк. Значи имаше неколку парка во Тетово, едниот беше кај Двабреста, едниот беше кај Поток, едниот беше кај Шарената джамија, едниот беше кај сега што е новата автобуска станица во близина на спортскиот центар, значи имаше градски паркови повеќе. Сега во Тетово немаме со новата урбанизација, немаме ни еден парк званичен, официјален парк во Тетово сега моментално нема. За жал и после 5 години од локалната самоуправа, се уште во Тетово немаме урбанистички план. Зеленилото се уништува и се помалку и помалку зелени површини се во градот. И не само во Тетово, еве да речеме Шара. Позната е Шара по тоа што за многу урбанисти, дури од времето на Кензо Танге, дека представува бели дробови на Тетово и на Скопје. Тие бели дробови кои треба да се негуваат, да се чуваат, за жал, се предмет на дивократци и каде бесрамно се сече, бесправо се сече шумата и се оштетува Шарпланина. Тоа само еден аспект. Друг аспект е што Шарпланина сама по себе представува една од најбитните природни ресурси за развој на економијата, на туризмот во Македонија, па дури и пошироко. Вие имате еден масив кој почнува од Маврово, па завршува се до Љуботен, кој што насекаде во светот би бил искористен максимално за развој на туризмот, за планинарството и воопшто за зголемување на економската активност во државата. Меѓутоа, за жал, не само што ништо не е до сега направено, туку и тоа што е нешто направено, не е направено како што треба и не функционира. Свесни сме ние и за екологистите од Тетово дека апелираат да се реши Попова шапка, да се реши целиот масив на Шарпланина со долгорочно планирање. Дури и замислете го абсурдот, иницијативите да се прогласи Шарпланина за национален парк наидуваат на отпор и кај местното население и кај некои кои што имаат одреден интерес тоа да не се случи. Што се однесува до развојот на Шарпланина, само да напоменем дека ако гледате вие целиот тој регион, насекаде во Европа тоа би личело на, значи Тетово би требало да биде како Инсбрук, како центар на тој регион, а целиот овој регион потек на Шарпланина би бил како Тирол, што е да речеме. Тие можности, тие са капацитетите на овој дел, за разлика, тотално неискористени и се упропастуваат од година во година. Замислете само состојба кога еден пат од Скопје до Вратница, во подножјето на Љуботен, треба се направи, а тој е помалку 20 км. Замислите вие, скопјани, да имаат таква можност на толку близка дестинација да дојдат до надморска височина од 900 метра, која е идеална за одмор, за рекреација, за туризам, за здравствен туризам и за други содржини кои можат да бидат навистина и економски, и еколошки, и обществено многу корисни. Со еден збор, многу малку се работи на тоа поле, еколошки е неодржлива состојбата во Тетово, сега како што е, нема пошумување, нема нови зелени површини, нема паркови, напротив, и тоа што го има и тоа што останало од некогаш
со урбаната мафија и со условите вкупни во државата и во општината се уништува. Кој е оправдувањето всушност на општината? Која е нејзината реакција и одговор? Дали тие се до толку плеткани во таа урбана мафија да што му нели дозволуваат ваков град со вакви природни убавини да скаснува се повеќе и повеќе? Па да ви кажем, од се по нешто има тука. Тука има своја одговорност и државата, затоа што голем дел од надлежностите се во надлежност на државата. Голем дел има одговорност и локалната самоуправа. Многу влијае тука и нерасчистените односи се уште на пренесување на ингеренциите од, да речем, државно ниво на локално ниво. Исто така, многу битно е за овој период, за овој регион тука, како плански регион, Полошкиот плански регион, да функционира на некој повисоко ниво со заеднички интереси на сите општини кои гравитираат од Гостивар, Ростуше, Тетово, преку Боговиње, Желино, се до Терце на оваа страна, и да имаат заеднички проекти. И тоа заеднички проекти на за екологија, за развој на туризмот, за развој на овој регион, за земјоделие, се она што е, да речем, природен ресурс и што е предност, што ќе биде, да речем, конкурентна предност за овој регион да се развие. Значи, секаде би го лоцирал проблемот кај сите носители на власта, и од државно, и од локално ниво. Па дури, можам да кажам, и меѓу граѓаните, затоа што еколошката свест треба да посне од доле, од образованието, од населението, од локалното население, да не зборуваме какво е коритото на реката Пена, загадено, неисчистено, да не зборувам за условите во образованието, да не зборувам дека, еве, од формирање на Македонија во Тетово уште нема направено една детска градинка изградена. Значи, една детска градинка. Последниот голем митинг овде што го направи премиерот, кога им препораша на тетовци да гласаат уште еден мандат за градоначалникот Теодор Арфи, он вети лично дека ќе направи гимназија. Замислите вие, гимназија уште нема. Македонските паралелки уште шетаат лево-десно на неколку локации. Една гимназија што ветија, па не успеа да ја направат. Цивил медија.